Па да направиме една мала дигресија, некако се научивме после вториот ден на конференцијата да бидеме присутни тука, да бегаме од работа, малце да се обраќаме тука и ми е жал денеска што завршуваме. Некако да продолжише вака, па да бегаме од канцеларија. Навистина, ми е мило што се гледаме пак и какви генерации ќе создадеме, тоа зависи од нас самите. Зависи од секоја индивидуа поединечно, зависи од колективната свест и свесност, но секогаш политичарите се најотповикани, бидејќи тие раководат со институциите на системот, тие ги креират политиките, но зависи од оние кои покрај политичарите, нели, ги спроведуваат националните политики и така влијаат врз состојбите и атмосферата во општеството. Едно е сигурно, никој, било да е политичар или некоја друга личност кој со нешто друго се занимава, не сака, нема желба и не тежне да создаде генерации кај кои ќе преовладува насилство. Сигурно е дека тоа не е добро и не носи просперитет. И затоа треба уште посилно да имаме координиран институционален пристап за соочување со овој предизвик. Уште подобро би било да се зајакне регионалното партнерство во соочување со овој предизвик на денешницата, кој најверојатно ќе биде присутен и во иднина, барем во некаков облик. Затоа сум задоволен денеска, имајќи го предвид и присуството на представниците на институциите, на системите од земјите, од регионот, ми дава дознаење дека сите исто размислуваме, нулта толеранција за насилството врз децата и помеѓу децата, и нека служи оваа конференција како добра појдовна основа да се зајакне тоа регионално партнерство и подпишувањето на оваа денешна заложба нека служи за пример кој треба да се следи и од земјите кои не превземале таков чекор. Ви благодарам.